Од јануари и февруари наредната година и матичните лекари ќе можат да закажуваат прегледи кои досега можеа да го закажат само специјалисти, најави денеска министерот за здравство Венко Филипче. Матичните лекари досега не можеа да ги праќаат пациентите кои за прв пат одат директно на испитување на Институт за патофиза, на клиника за кардиологија или за испитување на хормони и тероидна жлезда. Филипче вели дека поплаките од пациентите стигнале до него, но дека тоа не е само сега случај, туку за време на целата корона криза. Еден дел се должи, вели тој, на тоа што рентген институциите и местата каде што се врши рентген испитување во болниците се наменети само за ковид пациенти и тоа ја отежнува ситуацијата и ги намалува капацитетите во однос на бројот на прегледи. Разговаравме неколку пати со директорот на радиологија, каде е најголем притисок, како и со дел од управниот одбор на лекарската комора, каде членуваат матичните лекари. Начелно договоривме измена на моделот на овие прегледи, што верувам дека е трајно решение, не само да се надмине во ковид кризата. Ова дополнително ќе се олесни со опремата која треба да стигне како донација од Европската Унија. Секој месец до декември треба да пристигнуваат по два до три апарати, магнетна резонанца и компјутерска томографија треба да има секаде низ државата. Значи, следната година целосно ќе се смени сликата, дециден министерот.